Да се чистат оџаците пред стартот на новата грејна сезона, предупредуваат од Територијалната противпожарна единица Штип. Нечист оџак и стара електрична инсталација се причините за несреќа. Пожарите избувнуваат за миг, а пламенот пробива преку ѕидови и покриви. Командирот на Територијалната противпожарна единица Штип Благо Ренџов рече дека во споредба со претходните години, ваквите пожари се со намален број, но сепак се со појава во текот на грејната сезона. Затоа тој потенцираше сезоната на греење да почне безбедно, со чисти оџаци и проверена инсталација. Еден апел до граѓаните, значи, пред употребата на грејните тела, да ги прочистат оџаците добро, оние што се греат на струја, значи, да ја проверат електричната инсталација, да не дојде до несакани последици. Во просек, значи, минатата година, значи, имавме намален број на запалени оџаци, претежно луѓето се преориентираат на греење на електрична енергија. Со нередовното чистење на самите оџаци, со нередовното одржување на самите оџаци, значи, испукани оџаци, значи, од сагата, значи, при високата температура, значи, самите саги се запалуваат вонатре, доведува до голема температура, преку 1000 степени, значи, каде што самата цигла, значи, распукува и излегува пламен. Но не само во куќите, пожари настануваат и во постари згради, потенцираше командирот Ренџов. Рече дека претежно во новите згради греењето е со електрична енергија. Старите згради, значи, што се градени пред 20 или повише години, значи, уште имаме луѓе каде што се греат, значи, на дрва и се ризични, а претежно во новите згради, значи, како што кажав, значи, греењето е со електрична енергија. Само еден нечист оџак или неисправна инсталација може да предизвика катастрофа за неколку минути. Пожарите што почнуваат од сага и стари кабли често завршуваат со пламен. Од Територијалната противпожарна единица Штип и понатаму апелираат до граѓаните на време да ги проверат и исчистат оџаците и да ја испитат електричната инсталација, сѐ со цел да се спречат несаканите последици.